Благодарам, почитуван претседателе. Процедуралното ми е по член 83, кое што сакам да го употребам за да упатам два апела до сите пратенички групи во собранието. Денеска на денешната седница на дневниот ред се двете иницијативи од пратеничките групи за одржување на анкетна комисија за трагедиите кои што се случија во Република Македонија. Во првиот апел сакам да ги повикам сите пратенички групи да ја поддржат иницијативата потпишана од над 75 пратеници за одржување на анкетна комисија за сите трагедии кои што се случија во Република Македонија, бидејќи сметам дека тоа е особено важно, бидејќи собранието како орган има должност и обврска према граѓаните да ги даде одговорите на сите трагедии кои што се случија, особено заради тоа што најголем дел од населението и практично сѐ уште бара одговори или смета дека тие одговори кои што се дадени на некои претходно случени трагедии не ги опфаќаат сите виновници кои што треба да бидат најдени пред лицето на правдата. Сметам дека треба да бидеме особено внимателни, бидејќи за една од тие трагедии се води судски процес и тоа практично ќе значи дека ние како органи, како пратеници, треба да внимаваме и на нашиот дигнитет и соодветно на тоа да ги опфатиме сите оние трагедии кои што се случија, за да можеме, нели, нормално да им дадеме на граѓаните тоа што го бараат, а тоа е правда и конечно одговор на прашањето кој е виновен, затоа што тоа репетитивно се случува во нашата држава. Вториот апел би сакал да го упатам исто така до сите пратенички групи, а особено до пратеничката група која што ја управува таа комисија. Ние сакаме да учествуваме на комисијата која што е закажана на 9-ти, но во истиот тој ден е закажана и седница на буџетот, на кој што најголем дел од пратениците од мнозинството треба да бидат присутни, за да гласаат и дневен ред, но потоа и практично не може да се предвиди дали ќе треба тој буџет да се гласа одма или заради говорниците понатаму. И сметаме дека е коректно сите заедно да се договориме за датум на кој што ќе можеме да бидеме присутни сите, на кој што ќе може да бидат присутни сите оние кои што се повикани, на кој што ќе може да бидат присутни и премиерот на владата на Република Македонија и на тој начин да им ги дадеме одговорите и на родителите, но и на оние подносители на таа иницијатива. Така да, практично сметам дека и за ова треба да најдеме еден заеднички јазик во кој што ќе успееме таа комисија да ја одржиме и да бидат присутни сите оние кои што се поканети од тој кој што ја има закажано, но и од оние кои што имаат поднесено иницијативата. Благодарам.